после подолг временски период. Од неодамна повторно е отворена музејската продавница во Порта Македонија, која нуди богата понуда на сувенири за домашните и за странските туристи. Граѓаните, но и туристите од другите делови од светот, во специјализираната продавница на Музеот на Македонија, која се наоѓа во Порта Македонија, ќе може да пронајдат бројни сувенири и разни други производи, како што се чадори, магнети, привезоци, копии од артефакти и разни други предмети кои сведочат за историјата и културата на Македонија. Продавницата во Порта Македонија, во строгиот центар на градот, функционираше од 2014. Овој цел објект како таков е во владение на Музеот на македонската борба, но со одлука на владата во 2014 самата продавничка беше доделена на долгогодишно користење на Музеот на Македонија и се до ковид кризата функционираше најнормално и функционално. Во изминатите 6 години самата продавничка беше затворена. Неодамна, во разговор со директорката на Музеот на македонската борба Анче Илиевска, поразговаравме повторно Музеот на Македонија со своите производи и палетата на сето тоа со кое располага и го произведува, повторно да го ставиме во функција и еве, после неколку месеци успешно, еве да кажеме, функционирање, кон крајот на месецот и со почеток на месец август, продавничката еве официјално е повторно отворена. Ќе се потрудиме во периодот кој престои да ја и дополнително брендираме и да ги запознаеме и туристичките водичи и севкупното наше население, но и странците кои доаѓаат, за богатството на производите и сето тоа што Музеот на Македонија го нуди. Ние имаме огромен асортиман на производи, чинам дека се над 200 како понуда таква. Дел се изработени со разноразни интересни мотиви кои потсеќаат на Скопје, на градовите во Македонија и на сама Македонија, заедно со објекти, но најинтересно што можам да кажам и е раритет и не можете да го најдете во приватни продавници, освен во одредени музеи низ Македонија, каде што ние ги отстапуваме, нели, на консигнација на продажба. Тоа се бројни артефакти, пред се археолошки, кои се најдени на територијата на Македонија. Тоа е цел овој сет на производи овдека што го гледаме, и се изработени од вредните раце на нашите колеги во самиот Музеј на Македонија. Значи, тие како процес на работа го имаат во преку цела година изработка на предмети од глина, од гипс, некои работи се изработуваат и од метали, од бронза, од така. И ние, меѓу другото, ги сертифицираме, тоа значи даваме потврда, еден своевиден сертификат, дека се тоа автентични копии на оригиналите, кои се своевидна, еве да кажеме, атракција на нашите продавници, кои не можат да се најдат на друго место. Покрај тоа, продаваме разноразни производи со мотиви, како што реков, од Скопје, од градовите во Македонија и од самата држава. Тоа се бројни чадори, знаменца, имаме, еве, шах, имаме албум со народни носи, имаме бројни предмети, да кажеме, и од спомениците и од останатите работи кои може да се сретнат во Скопје и низ целата држава. Така да мислам дека сме прилично интересни и атрактивни и за нашите луѓе, за народот во Македонија, но и за странците, и за туристичките водичи, за групите кои во одредена посета, и пред се морам да напоменам, ова е една исклучително атрактивна локација во строгиот центар на Скопје, на само 50 метра од плоштадот, во самата Порта Македонија, одма до Собранието, одма до Жена парк, така да за многумина кои не одат, да кажеме, директно во музеот, во срцето на чаршијата, исто така да кажеме за гледачите дека под нас е и Централниот музеј кој се наоѓа во етно селото, тоа е етно куќата во македонското село во Нерези. Таму исто така имаме наша специјализирана продавничка, така да ова се веќе два пункта покрај оригиналната продавница која имаме во музеот на крајот на старата скопска чаршија. Имаме, еве, сега уште две специјализирани продавнички. Ова сметам дека допрва ќе биде ударна во центарот на Скопје, каде што можат да не посетат, но и меѓу другото на летните горештини да седнат на некој од нашите клупи, да се измијат раце и лице додека е топло. Ги поправивме, еве, и чешмите кои ги имаме тука, така да мислам дека е едно убаво, интересно, краткотрајно свртилиште, каде што луѓето можат и да седнат на кратко и да си купат нешто интересно за по дома или за пријателите. Од музеот посочуваат дека музејската специјализирана продавница ќе работи од понеделник до сабота со почеток од 9 до 17 часот, а в недела и на државни празници продавницата нема да работи.